Втор централен дневник. Гледајте вести на Сител. Ќе има да почекаме малку или не? Имам, овој прес го свикувам. Кој? По објавата на Сител телевизија. Шо зборуваш? Не знае и дал можда таква изјава, синоќа на Сител кажава. Малку си гутнавме. Дечко, бе. Тактичар, бе, тактичар. Лично, јас сум лингот меѓу погребално, горе Бутел. Ништо од тоа, почнуваме одново, е вака. Што сум дигал рака у вторник? Во контакт сум, дадено е, можете слободно у погребално, кај Буцко директорот да отидете и да земете изјава утре. Знаев дека имаш ти капацитет за такво нешто. Значи, за 10 дена е готов споменикот, а у погребално веќе сликата се припрема. Ај на пол априло кажи ми. И на споменикот ќе пишува. Јас сум ѕвезда, има и ја како што кажам така да биде. Споменикот го подига Владата на Република Македонија. Захвалност на премиерот. Нема ништо скриено. Сакам да демантирам. Заев, споменикот ќе биде готов за 10 дена. Благодарам. Настапи. Јануарските. За вашата љубов аз пеја с благослов. Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни нападат, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Дилада, јас одам Скопје, Атина, да ја видам, да ја видам мојата Евгенија. Дилада, јас одам Скопје, Атина, само не знам, само не знам дал ќе минам граница. Многу години, Македонци, каде и да сте. За многу години, мој народе, на Македонија. Со љубов сега да наздравиме, љубов голема. За вечна да и биде среќата на Македонија. Љубов голема. Треба да појасниме на сите да знаат дека еве не излегоа мечки во амандманите, нема ништо скриено. И онака лесно е, и онака тешко го трудот и онака кој што тешко го Позади само ти. Трудот кој што тешко им е платен. Тоа сакам. Министерството поделило униформа каиши. Го прашуваме министерот од име на малскиот полицаец, зошто ни е тој каиш кога немаме панталони? Во делот на стоки и услуги, како што кажавте, тоа се стоки и услуги. Меѓутоа, не се само стоки, него се и услуги. Да се осетите мотивирани да работите преку тоа што ќе научите повеќе. Никола Димитров зема пари од, се извинувам, не е во живо, нели? Реци, Среќо. Изолва е, значи, од жена ми. Така ли, сестра? Свате! Чао! Чао, свате! Чао! Баџанак, две сестри, кога се омажени, де, мажот на сестрата на жена ми е Баџанак. Кој на кого? Золва е, Дали на сестра ми мажот или на сестра му мажот? Еден од тие двајца, значи, на маж ми му е баџанак. Еве, на пример, јас сум снаа, имам, уствари, на сестра ми, на мојот маж балдаска му е. А мажот ми има балдаска. А таа во Прилеп е свеска. На мене сестра, а на мојата жена е золва. Во Битола тетратка, да. Јас сум Валентин Никол. Да се извинуваме за оваа техничка грешка, одиме понатаму. Може? Ова доле. Така? Еј, се види. Држи го добро. Држи го добро со Кога ќе бидете спремни, кажете ми. Да не стојам ко будала пред оноа. Треба нешто, шеф? Треба да се чуе звукот. Добро. А? Значи, понасмеани малци, да. One, two, три, четири. Изјава даваме, ако може да. Шо да направам за да знае од каде е? Која изгради за себе најсовремено музичко студио за снимање на филмска индустрија. Грешка е. Ајде, уште еднаш. Почитувани, денес ќе се пушти во употреба новиот Како да дојдам на свадбата твоја? Шефе, абе, даваме изјава. Ќе ти падне тебе камен од бубрег, ќе ти падне. Ти се слушаш повише. Довиџења, Доста бе! Здраво! Како се викаш? Како се викаш? Како може да вонземјани комуницираат? На Марс се качија луѓе, ово, ние да не можам со режија да комуницирам. Дај Боже сите да ги дочекаме годините режија што ги има во моментов. Дај, дај ми го од почеток, ај. Шо, ајде, Спасе? Работат еднаш комплетно, па ништо не правам. Е, па добро, режија, класична геријатрија оваа смена. Е, тој има конектор и тој бил олабавен од него конекторот малце, само што го пипнал, кажи го, Боро, испаднал. Добро. Фала ти, чао. Ама како да го скрием? Сеа? Знам што ви е целта, ама тоа нема да се случи. Ординациите ќе им бидат отворени за пациентите во понеделник. Добра ви вечер и добре дојдовте во петочното издание. Уште еднаш да кажам? Што ми правеше позади, тикво, тикво са на нив? Пробај. Спремни сме. Ајде, спремни сме. Може. Дали би биле за покачување на бензините? Не, никако. Стварно, госпоѓа? Мене пензијата ми е 15,5 илјади, а кој ќе ми ги покачи патните трошкови? Не стој до не донке, не гледај ме. Не стој до не донке, не гледај ме. Од гледање донке. Чекај да се качам. Не знам до кога ќе биде ова. Фала многу. Фала многу. Благодарам. Се најубаво. Носител ќе се гледаме, нели? Да, да, да. Носител. Ти сакав да ти дојдам. На 3 и 4 мај. Време ме зафана, ситна роса зароси, тивко ветер подувна, не можев да дојдам. Ти плачка, само да. Така на други да им кажеш. Гледаш, ти ми викаш крати, како да се скрати ова, да? Ова треба да се продолжи. Ајде, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ајде. За предострожност. Маријан, сега за сега, односно до сега, Чекај се. Нема одлуки за, сѐ уште нема одлуки од страна на второстепениот суд за Уште на денот на приемот од Министерството за труд и социјална политика му одредија Може? Ајде. Ова сега мора да го погодам. Пратеници вработени во МВР, иницијатори, А мајката немаше право да го гледа бебето додека беше во болница. Не. А се као демек сега го гледа. Може. Пред повеќе од два месеци, 14-месечното бебе беше примено на скопските клиники. Шо ми стана бе, ги голтам буквите? Први на удар се најевтините видови на леб. За сега, чекај. Се фокусирав на овакво. Ајде. Јадам ајвар за стендап. Први на удар се најевтините видови на леб. За сега цената е поскапена само за нив и тоа само во некои маркети и одредени продажни. Го изедов сендвичот. Има, снимај уште. Да. Добро, окей. Сендвич со домашен ајвар е едно од моите омилени јадења, но не се знае дали годинава ќе јадеме домашна зимница. Уште еднаш и толку. Слободно, слободно. И краставиците не мора да бидат прави. Ај само вака ќе одржам и па макар тие биле и криви. Анализа, човече, што ти е? Валентин Николовски, Сител телевизија. Леле, ми па, значи, дај да сработиме, ми паѓа шеќерот, затоа се смеам и се мења расположение. Антените ми се. Не доближи до мене. Е, сега вистина можеме да лелекаме. Преска направивме ау. Само ако ме пуштите у етер. Не бе ништо, супер. Мртви сте. Тоа е, ако ме мачи нешто, едно 10 динара макар да ми давате за леб, дај. Не знам што сакам да кажам, појма немам. Ти ми даваш тие долари, франки, еври, ја не знам од тие пари. Ја давам, ми даваш. Па да, такво е, скинато е, старо е. А? Да не ве брка никој тука. Ме крадат, ме убијат, тоа е. Што ме давате у кадар? Ќе ве запалам. Имам пари у банка, динари, имам марки у банка и тако дале. Ако ти сега бидеш оштетена од мене, од мене може да се зарази цела земја. Еве, некој да ме праша што сакав да кажам. Писателов заборави. One, two. Јако, браче. Зашо овој идиот е ваков? Ваков. Има изгледа поправи. Не знам шо е со идиотот. И на него му беше чуден, така? Идиот. Сутре ќе то он поправит. Крива сум вака? Па вака да го читам, за да се исправам. Шом сум со мацко, ништо не ми е погодено. Што ма? Ко слон во стакларница. Значи, Се слизнав. Папучата, столчето, све фали. Автобусот што помина не смета? Туку Деспина ме загрижува мене. Чекај да ја побарам кај е. А? Силно ме загрижи Деспина. А сакам да почнам да зборам, почиња да дува. Тоа е нешто невидено. Чекај да ја лоцирам. Можам? Гледаш? Аме зашто ми ја исклучивте жената, бе? Е, ќе зборам, Мегаел. И додека заменикот министер, абе, Џабе фрлањето пари, ме разбираш? Оно да помине, ќе можеме. Токму на ова место, во кругот на поранешната фабрика Орис. Но за тоа ќе бидат потребни. Да одам сега? А не, ајде, во живо ќе не вклучат. Ќе ве здробам, ќе ве здробам. На светло дојдете понапред. Не е уклучен. Секоја измината година ја завршуваме со прослава. Па да зирнеме малку како Сител прославува. Не може нам нико ништа, јачи смо од судбине, могу